Богат фудбалски неделен ден ни претстои викендов 21 октомври. На градскиот стадион во Крива Паланка, екипата Пионери на фудбалскиот клуб Премиер во рамки на Козјачката лига ја угостува екипата на Еуроспорт од Куманово. Кривопаланчани во овој дуел влегуваат со особен жар за победа, бидејќи на домашен терен Премиер е сѐ уште непоразен во лигата. По мечот од претходното коло, кој пионерите на Премиер го одиграа на гости кај Илирија Вата од Слупчане Куманово и го забележаа првиот пораз од 2:1, желбата да останат непоразени на свој терен е уште поголема. Токму затоа, неопходна е поддршката и на кривопаланичката публика, која секогаш умее да им даде поддршка на младите фудбалери. По првиот натпревар, кој започнува во 11 часот, како што напоминавме, во 15 часот следува пријателскиот меч Премиер Еуроспорт, во кој се натпреваруваат малку повозрасните кадетски тимови на клубовите. Искористете го убавото време викендов и уживајте во фудбалските вештини на младите од фудбалскиот клуб Премиер Крива Паланка.